Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. От Светата Црква определена за спомнување на имињата на сите наши упокоени родители, сродници, браќа и сестри во Христа, другари и пријатели. Да се собериме и да ги принесиме соборните молитви за нивно спасение. Да го направиме оноа што веќе самите за себе не се во состојба да го направат. Откако ја пропуштиле можноста, живеејќи во овој свет и во Светата Црква Божија, тоа да го направат до смртта своја. Тоа што тие не можеле да го направат за себе, да не можат да го направат себе за себе, го правиме ние за нив, браќа и сестри. Зар би се молеле за некој што не постои? За некој што сме го ставиле во земјата и земјата го абсорбирала во себе, бидејќи од неа бил земен. А и тоа важи само за неговата телесна дивизија. Бидејќи душата на упокоениот Бог ја чува во безсмртие. А и смртта е токму во тоа. Човекот умира тогаш кога душата и телото ќе се разделат, ќе се развенчаат. Тогаш кога ќе се појави тој онтолошки процеп, празнина или провалија помеѓу телото и душата. Но душата пребива во безсмртие до денот на сеопштото воскресение, кога Господ повторно ќе ги воспостави во сета целост своја упокоените. Во воскресението нема да воскресе некој трет, друг, некој кој што поминува низ хиндуистичкиот чин на карми, туку истиот тој човек, кој што сега пак воскреснува, ослободен од осилото на смртта, од гревот свој кој што е причина за смртта. За таквите ние денеска се молиме, браќи и сестри, а не за некои фантомски постоечки битија и личности. Атеистите баратаат со едно прашање. Јас знам и православни попови кои што му служеа на Тито и идеологијата, после погребението на мртвите го кажуваа бесрамно тој атеистички слоган, кој се вратил од таму овде. Та човекот не е создаден за овде, туку за таму. Целта не е да се остане овде, туку да се премине таму. А таму ќе отидеме сите. Сите. Денеска го читавме Светото Евангелие. И од него чувме дека Господ непоткупно ќе ни суди на сите, кои правеле добро, кои што живееле во Христа Господа, ќе воскреснат за живот вечен, за соживот со Бога, за вечна и нераскрилива заедница.
така што ќе живеат во Бога и Бог во нив, во вечната литургија што на небесата ја сложи самиот архиереј на сите архиереи, Христос и светите бели ангели Божи. Бидејќи црквата е организам, секој нејзин член е орган на тој организам. И таа ќе функционира и таму, како и овде, ослободена од своите две историски детерминанти, времето и просторот, бидејќи тамошното време е безвремено и тамошниот простор е безпросторен. Господ да ни даде љубов и сила. Во секој ден од Црквата Божја определен за паметење, не просто спомнување. Спомнувањето е акт на паметење на оно што го спомнуваме. Да принесуваме горешти молитви за спасението на сите наши упокоени родители, сродници, пријатели, другари, браќа и сестри, и да го молиме Христа Господа да не чува за со бел образ и ние да го дочекаме денот на нашето упокојување, зашто денот на нашето упокојување е денот за кој што постоиме. Тој ден, браќи и сестри, е еден вид сито духовно, низ кое што ќе помине содржината на севкупниот наш живот во неговите просечни 70, неговото просечно 70 годишно историско траење. Во тоа сито ќе остане само тоа што е вечно и несмртно. Затоа тој ден е најважниот ден во животот на еден човек. Затоа светите отци со право велат дека за тој ден се живее. За тој ден се живее. А и тој ден да го дочекаме со радост, а не со страх. И со бел образ, како што стружани би се изразиле народски, со бел образ, а тоа значи со здрав ум и со чисто срце, со чиста и исцелена душа од сите рани што сме и ги нанеле, живеејќи грешно, богоотпадно, создавајќи цели депонии од грев, однатре во себе си, поради што и нашето страдание, живејќи во овој свет, е за толку поголемо. Господ милостив да биде секогаш со нас, ама и ние секогаш непоткупно со Него. Амин. Бог да ги прости сите упокоени, крстени души. Амин. Вечна им памет. Пазите, вечна им памет. Не е нешто што се упатува до човекот, кој што треба да ги памети вечно упокоените, туку до Бога. Бог да ги запамети во неговиот божествен ум, во вечноста во која што тој пребива, да не водвори и нас, неговите деца и непотребни слуги негови. Амин. Амин. Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Возлюбени во Христа Бога, браќи и сестри, во овој ден доаѓаме со љубов да му дадеме почит и благодарност на двете калишки игумани, мајка Ефросинја и мајка Ирина, две големи градителки и обновителки на Богородичниот манастир во Калишта, кои што беа примерни
monahini vo sekoj pogled. I često pati od ustata divna, jaz kako mlad hristijanin i bogoslov možem da čujem golemi mudrosti, еднакви со оние кои што се запишани во големите патерикони од течници, од Египет, од Газа, од Палестина, од Мала Азија и од Света Гора Атонска. Бидејќи тие живееа во согласност со едно древно монашко правило, олицетворено во монашкиот повик ора ет лабора, молитва и работа. Во животот на двете игумании, молитвата и работата беа вравновесени на начин на кој што Светата Црква не учи и бара од нас. За молитвата, Светиот апостол Павле јасно и недвосмислено кажа дека треба да биде без престанок. Молитвениот однос кон Бога, молитвениот диалог на човекот со Бога, треба да се одвива 24 сати во денот. И активностите на човекот, физичките активности, треба да ги следат духовните активности. Во таа смисла, многу пати на мати Ирина ки кажевме: мати Ирина, седнете, одморете се малку. Бидејќи таа беше пргава жена, постојано работеше со незините две раце и пред тоа имајќи ја за своја најголема помошничка мати Ефросинија, го градеа овој преубав манастир. А таа ќе ни одговореше: браќа и сестри мои, јас ќе се одморам тогаш кога ќе ме стават под плочата. Сега таа се одмара во Господа, слава му на Бога. Али останува незаобиколен пример за нас, како треба и ние да го заработиме нашето спасение. Нека ни е вечна паметта во умот Господен запишана и да останат пример за христијански живот за нас и за идните христијански поколенија на овие од секогаш христијански простори. Амин. Амин. Бог да ги прости.